Граѓаните може да се уверат дека лажните вести за наводни кампови или станови за мигранти, што ги шири ВМРО-ДПМН, немаат врска со реалноста. Се наоѓаме во општина Газибаба на потекот на патниот правец Стајковци кон Црешово. Овде ниту има станови, ниту има елементарни услови за такво нешто. Дополнително, владата на Република Македонија, предводено Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, не планира изградба на стамбени единици за бегалци на територијата на општина Газибаба, затоа што Македонија е само транзитна земја на бегалците. Сакајќи да ја дефокусира јавноста за своите неуспеси во реализација на капиталните инвестиции и загубената поддршка од граѓаните, вчера и денес ВМРО-ДПМН ги организира черновите за собирање подписи против измислено населување мигранти. Лицемерието на ВМРО-ДПМН се гледа од овој документ од 2011 година, која покажува дека тоа е предложено и подпишено токму од владата, предводена од ВМРО-ДПМН. После 21 година локална власт во Газибаба, ВМРО-ДПМН не може да измислува лажни вести да ја прикрие неспособноста на своите градоначалници. Наместо дефокусирање на јавноста и лажни вести, ВМРО-ДПМН треба да одговори пред се на граѓаните на општина Газиба за каде е ветената нова градинка во Стајковци која ден денеска не е изградена. Зошто до денеска не е изградена ветената нова училишна зграда во основното училиште Вера Јоцич во Хиподром? Зошто не е започната реконструкција на основното училиште Крсте Мисирков, иако безброј пати е ветено? Зошто граѓаните од селото Раштак и Блашени ги оставија без вода, ама и без фекална канализација во 21 век? Ова се само дел од основните животни потреби на граѓаните на нашата општина. Факт е дека фекална канализација недостасува и во Брњаци, Страшинци, Винише, Црешево, Смилковци, Трубарево, Гоцеделчеви, Румрини, Колонија и Идризово. На Газибаба и треба комплетна гасификација, изградба на нови детски градинки, реконструкција и изградба на нови училишни згради, изградба на фекални канализации во сите рурални населени места во општината. Решавањето на овие проблеми следуваат по промените на локалните избори, на кои што граѓаните на Газибаба ќе изберат нова локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.